Коронавирусот се уште во фокусот, се додека комплетно не заврши оваа криза, очигледно ќе бидеме преокупирани со оваа состојба. Првата тема ќе посветиме токму на здравствените аспекти. Со мене во студиото е матичен лекар доктор Кирил Солески од здравствената установа Семет. Добро дојдовте во студиото на утрински брифинг. Благодарам, добро утро на гледачите. Вие сте матични лекари, први на удар, најважни во овој систем на коронавирусо, коронакриза, со оглед на фактот дека вие сте првата инстанца кај која што се обраќаат пациентите, сите ние. Впрочем, вие и ги упатувате на тоа дали може или не може да се тестираат. Каква е вашата оценка за се до сега? Како се справувате? Дали сте доволно заштитени пред се самите вие како матични доктори, а потоа и сите останати? Па така, оваа пандемија со COVID-19 навистина го смени и лицето и начинот на функционирање на општата медицина не само во Македонија, туку и на европско ниво. Ние во нашата поликлиника, која што е прва групна пракса по семена медицина, во овој период навистина е тежок период за работа како семен матичен лекар, меѓутоа мислам дека генерално примарното здравство, кое што е многу важен сегмент во здравствениот систем, и семејните општите лекари, матичните лекари се првата линија во борбата со ковид, но и се генерално познати како дел од здравствениот систем кој е чувар на портите на здравствениот систем. Во овој период, навистина, многу добро се справивме со оваа ситуација. На почетокот промената се однесуваше со тоа што контактите беа многу лимитирани, се префрливме на електронска комуникација, телефонска, мејл. Во Семет воведовме и нова услуга, видеоконсултација со пациентите, со цел да оствариме консултација лице во лице, а пациентите да останат безбедни во своите домови, затоа што препораките на СЗО беше да се лимитира физичкото присуство, контактите, социјалната дистанција, и на тој начин овозможивме тие консултации сепак да ги одржиме. Меѓутоа, со намалување на рестриктивните мерки, ние навистина почнавме да во услови кога веќе не може да се направи прегледот на овој начин, со користење на целосна заштитна опрема, да пациентите доаѓаат во нашата установа, извршуваме прегледи, дополнителни прегледи доколку се потребни, поставуваме дијагнози и така натаму, затоа што сепак мора да признаеме дека покрај со COVID-19 матичните лекари се справуваат со сите останати болести кои што се уште постојат, се појавуваат нови, и многу е важно тоа да се следи, да се открива на време. Му тоа сакав да ве прашам, што е со оние случаи кои не се поврзани со корона вирусот, еве во болничките установи, на пример, голем дел од операциите кои беа закажани и беа одложени, се она што не е итно, беше оставено настрана, но кај вас луѓето доаѓаат пациентите и кога е и кога не е итно. Како се справувате со тие состојби и како реагирате, впрочем, бидејќи еве поголем дел од случаите дури нема каде да ги патите за тоа што се сите фокусирани на COVID-19. Како се справувате, како ги третирате сите останати проблеми? Се уште постои препораката дека најпрво треба телефонски да се консултира матичниот лекар, значи телефонски се консултираме, утврдуваме степенот на проблемот, загриженоста на пациентите, ако тоа може да се реши на електронски начин, го решаваме до тука. Меѓутоа, доколку е потребно, ние сме отворени за преглед, за консултација, особено за пациентите. Имаме доста пациенти со возрастни пациенти со хронични заболувања, со повеќе хронични заболувања, коморбидитети. Со оглед на ситуацијава може да дојде до влошување на одредено заболување, ние се обидуваме тоа на примарно ниво да го завршиме, доколку навистина постои некоја индикација која што итно треба, тогаш се консултираме со колегите на повисоко ниво кои што се достапни за совети и за прегледи, но сепак навистина многу се лимитирани, се надевам дека во блиско време ќе се отворат капацитетите и за пациентите со другите заболувања освен COVID-19. Сакала да ве прашам и дали државата ви помогна кога ево прашање опремата, заштитната опрема, еве можеби се релативно ефтини заштитните маски кои ние граѓаните ги користиме, велам релативно затоа што имаше и таму флуктуации во цените и скандали, но вие докторите носите повеќе опрема од нас граѓаните, тука се и сите визири, тука се оние скафандери еднократни, сето тоа чини.
Да, мислам дека навистина тие заштитната опрема која што е потребна за преглед на пациент кој што има знаци сомневање за ковид или независно, бидејќи може да биде симптоматски, навистина многу го оптовари буџетот на здравствените установи од примерно ниво, затоа што во најголем дел тие од собствени средства ги купуваат заштитните опреми кои што и не се така ефтини, затоа што за разлика од граѓаните, лекарот навистина има многу повеќе опрема што треба да ја носи за да обезбеди целосна заштита на собствена, на вработените, но и на пациентите. За жал, ние како здравствени установи кои што се дел од здравствениот систем има јавно здравствена дејност, во многу мала мера добивме некаква помош, да кажеме, во најголем дел од собствени средства, што навистина представуваше големо оптоварување за буџетот, особено за помалите здравствени установи, младите лекари кои што имаат многу поограничени буџети, тоа беше навистина големо оптоварување за матичните лекари. И како матичен лекар би сакала една оценка од вас за однесувањето на граѓаните. Еве, голем дел од коментарите и заклучоците се дека не ги почитуваме мерките и токму тоа е причина за овој број на волкав број на заболени. Каква е вашата оценка како матичен доктор? Се покажавме ли како невоспитан народ? Па не би кажал дека навистина има граѓани кои што ги почитуваат тие мерки кои што се основни за заштита, маска, раци и дистанца. Има дел кои што не ги почитуваат препораките. Не можеме да кажеме, мислам дека генерална оценка дека не сме послушен или непослушен. Мислам дека и понатаму треба ние здравствените работници, вие како медиум и понатаму да пренесуваме пораки, зошто е важно да се почитуваат пораки, дека само на овој начин можеме да го сопреми на малиме секојдневниот број на новооткриени корона пациенти. Да не забораваме дека се уште има граѓани кои не веруваат во овој вирус. За жал така е, меѓутоа сепак нашата работа е како јавно здравствена установа да даваме вистински пораки кои што ќе ги убедат граѓаните да се заштитат, бидејќи навистина SARS-CoV-2 постои. И морам да ве прашам за став за она имунизација колективна кон која што посегна голем број држави, па потоа се повлекоа. Во контекст на тоа, нели дека ги напаѓа вирусот, дека е опасен само за загрозени категории, за лица со хронични болести, но еве па и поголем дел од граѓаните дури и не знаат дали имаат некоја промена во клиничката слика, колку и да е мала, а веќе видовме во случаите дека дури и здрави умираат од последица на корона. Да, во суштина пациентите кои што се повозрасни со хронични состојби, диабет, хипертензија, кардиоваскуларни заболувања, маликни заболувања и така натаму, навистина се поризични во однос на да развијат потешка клиничка слика и да имаат несакан исход. Меѓутоа последните неколку недели навистина и многу лица со помала возраст без претходни заболувања според податоците што ги имаме во медиумите беа, да кажеме, со тешка клиничка слика и жртва. А во однос на така нареченот колективен имунитет, не сум клинички имунолог и експерт во оваа област, меѓутоа од она што како здравствен работник го следам, се уште не постојат некои добри докази и студии кои што ќе потврдат дека може да се создаде таков тип на имунитет кој што ќе не заштити од коронавирусот и на крај се сведува дека повторно мора да ги почитуваме тие мерки за заштита кои што во моментов се единствено докажани дека се ефикасни во прекинување на заразата од COVID-19. Сакала малку да поразговараме и за последиците кои не се директно овие здравствени последици, туку корона кризата и целата оваа криза всушност што ни се случи, сите овие работи па и придонесоа за појавување на други состојби, на пример, еве, анализираат ваши колеги дека многу поголем број ќе има на психички заболувања. Да, секако, на почетокот тие рестриктивни мерки, карантинот, стравот од можноста да се заразат, неизвестноста од ситуацијата, создава навистина многу проблеми во однос на менталното здравје на пациентите. Ние секојдневно се соочуваме со тоа, значи страв, анксиозност, зголемување на појавата на депресија кај пациентите. И исто така е делот она работа која што ние паралелно со COVID-19 се обидуваме да ја менаджираме,
консултации со пациентите, се справуваме со овие состојби. Ние направивме едно кратко истражување со една мала бројка, околу 80 матични лекари кои што имаат капитирано над 2000 пациенти по лекар зборувам. Сакавме да видиме дали во овој период е зголемена психосоциалната поддршка што ја даваат кон пациентите. Над 80% тие испитаници покажаа дека многу често или секогаш е потребна психосоциалната поддршка кај пациентите, но она што исто така е многу интересно е дека и самите матични лекари имаат потреба од таа психосоциална поддршка, бидејќи секако на крајот од денот и матичните лекари се личности и сето тоа се афектира врз нивното во здравје и притисокот кој што во овој момент го чувствуваат од страна на целокупната ситуација со COVID-19. Ја зголемува ли ова улогата на вашите колеги кои се занимаваат со психичкото здравје? И би сакала една оценка и од вас како тие се справуваат. Веќе знаеме на почетокот беа отворени линии за бесплатно советување, но од друга страна пак и не е толку голем број, не толку голем бројот на лица кои бараат ваква помош. Може би се уште поголем дел од граѓаните негираат или се убедуваат себе дека не патат од овие болести кои вие ги споменавте, депресија, анксиозност. Па да, мислам дека колегите психијатри и психолози исто така навистина се посветени и веќе се отворени за соработка со пациентите. Секако дел од пациентите може би не ги препознаваат овие симптоми, но секако тука стојат на услуга, достапни се и матичните лекари за било каква консултација. Ние секојдневно се голем дел од нашата работа се тие консултации кои што се сведуваат на страф, анксиозност. Значи најчесто пациентите мислат дека се работи за некој друго заболување, меѓутоа тоа се последици, психосоматски последици од стравот и неизвестноста со оваа ситуација. Како да се третираат, бидејќи знаеме, видовме и доста голем број истражувања во однос на употребата на некои лекови антидепресиви, а еве во последно време од клиниката за токсикологија конкретно стигнаа податоци дека има зголемен број на лица кои се јавиле на клиниката кои се затруени со лекови. Веќе кажаа властите дека имаме годишно можеби 2 милиона потрошувачка на лекот диазепам. Дали треба сами луѓето да се третираат или да посегнуваат по овие лекови или е нужно да побарат помош бидејќи дел од нив и не одат воопшто на рецепта? Секако дека не смеат на своја рака, независно дали еден лек оди на рецепт или не, посебно ако се дело од овие лекови психотропни кои што навистина може да создадат зависност при долго трајна употреба, навистина е многу потребно да бидат земени во консултација со стручно лице, лекар, значи матичните лекари се недостапни во таа смисла, да се консултираат, да се утврди кога е потребно, кој тип на лек, затоа што сите лекови не се подеднакво исти за ефектот кој што го имаат, затоа треба да бидат адаптирани. Матичниот лекар многу добро ги знае пациентите, значи ја знае нивниот социјален, семеен контекст и на тој начин може да утврди кој тип на лек, колку долго, како треба да се користи, кога треба да се прекине, исто е многу важно. Така да ги советувам пациентите доколку имаат некаков проблем кој што се однесува на менталното здравје, да се консултираат, да се види за почетокот дали е навистина потребен лек да се зема, колку долго и кој тип на лек треба да се зема, независно дали тие можат да го купат на собствен трошок. Сепак е битно како треба да го пијат. И во контекста на вашиот податок дека еве и на матичните лекари им е потребна психолошка поддршка, има една фраза која вели дека докторите се најлоши пациенти. Бараат ли докторите помош кога им е потребно? Вистина ли ова дека докторите се најлоши пациенти? Па, не знам, не би можел да кажам, веројатно ќе треба да почекаме некој испитување, меѓутоа ние би сакале, јас сум и председател на Сдружение за интерсекторска соработка во Македонско лекарско друштво и мислам дека во наредниот период ќе обезбедиме можност за едукација на лекарите да може да дава, да ги подобрат своите знаење и вештини за давање на психосоцијална поддршка на пациентите, но од друга страна ќе работиме на формирање на така наречени балин групи, тоа се групи од мал број на лекари кои што живеат во една заедница и служат за психолошка поддршка, само поддршка на лекарите. Мислам дека тоа ќе биде навистина од голема помош за да се намали тој притисок врз матичните лекари.
Уште една од негативните појави кои се појавија во оваа корона криза, тоа е зголемените случаи на семејно населство кои не се за занемарување. Се уште е дилема дали државата има адекватен систем за заштита на жртвите на семејно насилство, како се третираат во овој период. Да, семејното насилство е исто така еден сегмент кој што навистина е и здравствен проблем, иако нели повеќето сметаат дека тоа е ова тема која што треба да ја работат други професионалци, меѓутоа семејното насилство, родовото базирано насилство, интерпесоналното насилството врз деца е исто така многу присутен здравствен проблем кој што треба и здравствените работници да го детектираат и да го пријавуваат. Исто така ние многу кратко сакавме да видиме затоа што на европско ниво Светската здравствена организација покажа дека постојат индикатори дека е се зголемени различните видови на насилство, особено во период на рестриктивните мерки, карантинот и слично. Меѓутоа, кај нас се покажа дека нема, барем од тој мал примерок што го направивме на ниво на примарна, немаше зголемено пријавување на семејно насилство или други форми, но сепак јас би ги охрабрил лекарите, матичните лекари да внимаваат, посебно да ги препознаваат многу суптилните знаци на злопотреба, занемарување и насилство кај деца. Насилство кое што навистина треба секогаш да се пријави кога ќе имаат некаков сомнеш. Во моментов, во однос на механизмите за справување, ние сме вклучени во работна група која што е ракоуди Министерството за здравство. Во процес кој што беше започнат пред корона кризата, сега продолжи. На изработување на подолг период работиме тоа, на пријави со кои што матичните лекари, но и сите други здравствени работници од повисоките нивоа ќе може да го пријавуваат насилството, дали се работи семејно или за деца, ќе може да го пријавуваат и евидентираат сомнежот. Исто така се овозможи подобрување на интерсекторската соработка, затоа што сепак семејното насилство е проблем кој што поврзува неколку сектори, Министерството за внатрешни работи и Министерството за труд и социјална политика, да се поврзат експертите, професионалците од тие облаци со цел да овозможиме многу подобро справување со и превенција пред се на насилството. Така, битна е тука и психолошката поддршка, но она што исто така важно е да се има адекватен механизам кој ќе успее да ги заштити жртвите, бидејќи цело време ние охрабруваме жртвите да пријават, но од друга страна, жртвите пак се свесни дека нема кој да им помогне и дека ќе има обратен ефект самото пријавување. Што да направиме за да го избегнеме овој парадокс? Видете, сепак на работата на примарното здравство е раното откривање и превенцијата пред се на насилството. Државата, институциите се во функција да обезбедат адекватен механизам за справување и одговор на жртвите. На тој начин ќе зголемат можноста за пријавување. Често пати ние имаме жртви на семејно насилство кои што заради одредени причини не сакаат да го пријават насилникот и тоа насилство трае долго и долго време и може да има навистина многу тешки последици во здравјето на личноста. Но во последно време се направени неколку чекори напред, се направени неколку шелтри за заштита на жртви од сексуално насилство. Мислам дека во таа насока ќе се продолжи понатаму да се подобрат механизмите за заштита на жртвите на насилство. И уште една тема која сакам да ја споменеме, а тоа е дигитализација на услугите. Вие веќе споменавте дека се уклучувате онлайн со пациентите. Дали е ова еден дел од оваа дигитализација? Што следи, што да направиме за да стане оваа дигитализација целосна? А и квалитетна? Да. Значи, во таа насока, како што споменав, во СЕМЕД постои можност за видеоконсултација, која што предходно постоеше, меѓутоа не беше толку користена, меѓутоа овие промените со COVID-19 не убрзаа да го убрзаме процесот на дигитализација. И тоа не само со видеоконсултацијата, да кажеме, една од поновите мерки која што ние долго време ја баравме како матични лекари е електронскиот рецепт. Уведувањето од страна на Фондот за здравствено осигурување, тоа значи дека пациентите кои што примаат хронична терапија не е потребно повеќе да доаѓаат во нашите амбуланти за да си ја подигнат рецептите за таа терапија да може да си ги земат. Сега е овозможено пациентите да не контактираат по телефон, да се договориме која терапија нив им е потребна. Ние тоа го правиме електронски. За кратко време, за 5 минути, пациентот може во најблиската аптека со лична карта или овозможена е опција трето лице, доколку не е во можност да ги подигне рецептите. Навистина, тоа многу
помага во секојдневната работа на матичните лекари. Значи ли ова квалитетно здравство? Затоа што ова го прашувам во смисла на тоа дека не ни е целта да ни опадне квалитетот на здравството. Дали може би се размислува и на тоа дека дигитализацијата, сепак губењето на оној примарен контакт пациент, доктор би можел да доведе до некакво уназадување? Не, мислам дека не треба да размислуваме таа насока. Дигитализацијата, напротив, може да го подобри квалитетот на работата на матичните лекари, затоа што тоа време кое што го користат на административна работа, печатење на рецепти, печатење на упати и така натаму, може да се искористи многу повеќе во иднина за советување, едукација на пациентите, диагностицирање и следење на пациентите. Во таа насока ние од минатата недела станавме партнер на едно поголема компаративна студија која што ја предводи Универзитетот во Гент, Белгија, која што точно ќе го испитува како пандемијата со COVID-19 влијае врз квалитетот на грижата и безбедноста на пациентите со оглед на промените кои што се настанати на примарно ниво на во рамките на здравствените системи во Европа, така да ќе биде компаративна студија која што од многу повеќе земји ќе направи споредба дали има промена во квалитетот на грижата и безбедноста на пациентите. Доктор Солевски, ме интересира едно глобално прашање. Може би, бидејќи COVID-19 стана глобален проблем, иако на почетокот не мислевме така. Кога се појави во Кина, сите мислевме дека е таму некаде и дека нема да стигне, дури и оној мал број лица кои укажуваа дека ќе дојде, не беа сватени многу сериозно, а сега имаме една, можам да кажам, обратна ситуација. Еве се појавуваат болести како ебола, повторно чума, па на краток момент и она Кавасаки болест. И сега тоа создава, ако на почетокот имавме неверување дека ќе стигне, сега па одеднаш, од сам старт, создава своевидна паника дека секоја останата болест ќе се прошири вака како што се прошири COVID-19. Колку се реални овие стравувања и како да се вратиме назад во нормала без овој општ, колективен, па и глобален страв? Па не, мислам дека медиумското покривање на COVID-19 генерално создаде кај граѓаните еден страв дека ќе се јавуваат, сигурно ќе се јавуваат и претходно се јавувале многу болести кои биле нови, вирусите, бактериите, најчесто вирусите мутираат, создаваат нови форми на болести. Меѓутоа, мислам дека е најважно здравствениот систем да биде подготвен, да, затоа што во иднина ќе имаме ваков тип на состојби, да биде подготвен брзо да одговори и да може за кратко време да се локализира и да се ограничи ширењето на било која заразна болест. Само така мислам дека ќе можеме да најдеме решение. Секако стравот не е опција, ниту пак решение за да се справуваме со оваа состојба. Мислам дека граѓаните треба да бидат спокојни, да ги слушаат препораките, официјалните препораки, да знаат да проценат што е лажна вест, што е навистина докажана вест и да ги почитуваат само препораките од официјалните извори, затоа што често пати, користејќи ги социјалните медиуми, многу често може да добијат многу погрешна информација која што може да биде штетна за нивното здравје. Да го заокружиме овој разговор, би сакала да ве прашам ваш став, односно оценка за мерките, поточно за идни можни рестриктивни мерки, со оглед на фактот дека бројот на заболени се зголемува. Дали мислите дека повторно воведување на карантини и полициски час би имало ефект во намалување на бројката и во држање на вирусот под контрола, или може би сметате дека нема да има ефект? Сепак, пак би кажал дека не сум епидемиолог, па ова е мислење само од функција на матичен лекар и оние познавање кои што ги имам преку читање на студиите, од искуствата од другите земји. Сметам дека навистина може би повеќе треба да се стави акцент на заштитните мерки, а воведувањето на карантини, некои построги рестриктивни мерки, мислам дека може би на локално ниво, каде што навистина бројот е многу зголемен, за да се постигне многу побрза контрола на бројот и да можеме да излеземе од оваа ситуација многу побрзо, за да може да се вратиме на некое нормално однесување и функционирање во општеството. Доктор Кирил Солевски, благодарам за ова гостување во утрински брифинг.